Предвремени парламентарни заедно со локалните избори, или само локални во октомври, а трката за формирање на нова влада да биде следната година напролет. Ова се двете сценарија кои ги предлага опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Подпредседателот на партијата Александар Николовски смета дека пресврат во мнозинството и повеќе барања од партиите за одржување на парламентарни избори ќе има понивната акција за собирање подписи, за која очекуваат поддршка од над 100.000 граѓани. Кога подписите ќе стигнат во собрание, уверен сум дека пратениците ќе го усвојат предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, рече Николовски. Моментот кој што ќе ја прекрши политичката сцена во Македонија, односно голем дел пратеници кои што се сега дел од владеачкото мнозинство, кога ќе видат дека над 100.000 луѓе застанале позади оваа иницијатива, а истите тие пратеници треба да излезат пред тие луѓе, ќе ја напуштат владата и мислам дека процесот на завршување на собирање на подписи, кој што некаде ќе е за 21 ден, и процесот на рушење на власта ќе се поклопат. Власта е против предвремени избори ова есен и уверува дека парламентарното мнозинство им е стабилно. Премиерот Заев денеска рече дека подготовките на СДСМ за градоначалничката трка ќе почнат во јуни и јули, а до тогаш мора фокусот да се стави на попишувањето. Блокирањето на пописот не е патриотски чин, но се надевам дека ќе преовладаат резвеноста и одговорноста од политичарите, рече Заев и порача дека не дозволива во следните 10 години да не се случи оваа операција. Ако сме држава која што еве 20 години нема попис, тоа треба да го направиме час поскоро. Јас сум убеден дека ќе имаме успешен попис од 1 април до 21 април, онака како што е предвидено. Јас очекувам од опозиционата, најголема партија, навистина будно да го следи процесот, да ги мотивира граѓаните, сите да се упишат во нашата земја, затоа што само така е исправно. И убеден сум дека ако одложиме до есен, тогаш ќе кампања не можеме. Во меѓувреме, власта и опозицијата имаат обиди за измени во изборниот законник, за кој намерата е да се применуваат од изборите во октомври. ВМРО-ДПМНЕ и предлага локални избори со еден круг, а за парламентарните една изборна единица, но со прак од 3%. Сепак за овие теми засега консултациите ќе се водат преку Меѓународната фондација за изборни системи.